Архангел Михаел го спасува Цариград од Сарацена. Чудата на Архангел Михаел, исцелување на болниот од лепра, изгонување на демоните, успение на Богородица. Слекарството на вториот сликар се карактеризира со употреба на дебела црна линија како контура на фигурите. Неговиот цртеж не е толку прецизен. Облеката нема природен пат и делува тешко и несмасно, пратејќи ја фигурата и нејзиното движење. Неговиот инкарнат е потемен. Сенките се обоени во црна и темноцрвена боја. Белата боја опфаќа по големи површини од драперијата и лицето на светците. Моделирањето е присутно само околу очите и јагодиците на портретот. Очите се изведени многу едноставно. Тие се состојат само од една црна точка и бела црта, и тоа дава впечаток на исплашен израз на лицето на фигурата. Според стилските карактеристики се смета дека овој сликар ги настикал композициите во кружниот простор над пандантифите евангелистите Матеа, Марко, Лука и Јован. Ангелите на просторот меѓу пандантифите, композициите Лазарово воскрснување, предавството на Јуда, водење на Христос кон крст, качување на крст. Третиот сликар по своите сликарски можности е близок на предходниот сликар со таа разлика што не употребува црна контурна линија. Неговите фигури делуваат импресивно, иако не се карактеризираат со прецизност при цртањето. Тој се служи со картон при изцртувањето на фигурите на светителите, така што еден ист картон користи во повеќе композиции. Фигурите се повторуваат, а ги одвојуваат нивните имиња испишани на композициите. Инкарнатот е посветол. Драперијата ја сочинуваат повеќе аглести форми кои градат една целина. Кај овој сликар доминира црвената боја и ги насликал фигурите на светители кои се наоѓаат во втората и трета зона на столбовите на храмот. Композицијата Христос ги гони трговците од храмот, исцелување на парализираниот, исцелување на слепиот, подсмевање на Христос.
Четвртиот зограф на Лесновското сликарство е со послаби можности во однос на цртежот и користењето на бојата во композициите. Колоритот е поанемичен и најверојатно не му била доделена работата во тамбурот на црквата. Сликарството на Лесновскиот манастир, кое го сочинуваат четворица сликари на 14. век, се разликува стилски од работата на двајцата познати сликари Михајло и Евтихи, но се одликува со повеќе новини и отвора нови можности на изразување, кои долго потоа нема да бидат надминати. Во манастирот се среќаваме со фрески, кои се прикажани на доста реалистичен начин. Тие ни ја доловуваат сликата на едно време, а од нив дознаваме и за модата на повисоката класа и начинот на живење.